Водата од водоводите во Охридските села со променлив квалитет. Анализите на повеќето контроли кои ги спроведува Заводот за здравствена заштита покажале дека водата не е дезинфицирана со хлор и има присуство на бактерии кои се штетни по здравјето на населението. Со ваков проблем, веќе цела година се среќаваат селата Вапила, Сирула, Ливоишта, Куратица, Завој, Опејница и Косел, дел од селата во Дебарца и во Струшко. Агенцијата за храна и ветеринарство во неколку наврати воведе решение за забрана на употреба на водата од водоводите во овие села. Онаа вода каде што ќе испадне дека не одговара на правилниците, се забранува за употреба или па се дава мерка да се додаде хлор или што се додава за да се подобри. Местните заедници во селата се сиромашни, често немаат финансиски средства за хлорирање, но не сакаат да ги отстапат водоводите на МЈП Проаква, бидејќи не сакаат да плаќаат сметки за вода. Решение треба да најде локалната самоуправа. Агенцијата за храна и ветеринарство даваме забрана за водата да се користи и наложуваме на локалната самоуправа да најде соодветен начин да го реши. Бидејќи тоа не е градски водовод, таму и не можат многу што да направат локалната самоуправа, но ние како агенција им даваме решение дека водата не може да ја користи. Променливиот квалитет на водата во селските водоводи, во која неретко се среќаваат и опасни бактерии, може да биде штетно по здравјето на населението, кое и покрај забраната ја употребува.